здраво од мене. Ви благодарам за поканата да присуствувам на овој настан. Кога ме повика од старт и ми река да ја раскажам мојата приказна, се подзамислив малку, си викам што ќе раскажувам сега, 100 пати сум кажувала, што сум поминувала, ама се одлучив некако што би одвоила за да можам да ви доловам накратко мојот животен пат. Многу често луѓето ме прашуваат, па добро, зошто не си се запишала во специјалното училиште за слепи, таму сигурно ќе си добијала поадаптирани услови, кажуваш дека не си имала услови за редовно образование, дека све си зависела од некого, таму сигурно ќе ти било полесно. Јас на тоа одговарам многу едноставно, па кој свати, свати. Кажам дека затоа што тоа е единствениот начин за да дојдеме да ја направиме таа позитивна промена што толку сакаме да ни се случи, односно да сватат луѓето околу нас што всушност значи таа инклузија. Ќе се обидам накратко да ви раскажам моето патешествие низ нашиот образован систем, па вие сами проценете дали и колку е важно децата да не бидат одделени во посебни училишта само поради тоа што имаат некаква видлива попреченост. Кога се запишував во градинка, се сеќавам дека мајка ми беше многу исплашена, но не ми беше јасно зошто. Ги слушав навечер со татко ми како разговараат, како ќе бидам прифатена од другите деца, како ќе се снајдам. И не ми беше ни тоа јасно, зошто не би се снашла. Ете, до сега сум со луѓе кои што ги познавам, со деца кои што ги познавам, најблиска околина, прифатена сум, зошто не би била прифатена. Се додека не тргнав во градинка, за да си го одговорам тоа прашање, се сеќавам дека првиот ден дојде воспитувачката, ме зема, ме однесе кај другите деца, јас бев така, не бев ни исплашена, ни ништо, се ми беше сеедно. Влегов кај другите деца, сеќавам дека воспитувачката им кажа, ме представи, им кажа дека сум ќе бидам од денеска со нив во група и дека мене ќе ми биде потребна нивна помош во одредени моменти за да одам до некаде и слично, за да можам да функционирам во тој простор, бидејќи ми беше сосема непознат простор. Децата како деца беа збунети, не знаеа што се случува, дојдоа, почна да ми поставуваат разни прашања, да ме прашуваат зошто не гледам, колку не гледам, па дали сум болна, па дали можеби некогаш ќе прогледам. Јас искрено на дел од прашањата не знаев што да им одговорам, затоа што тоа беа некои работи кои што до тогаш дури јас не сум ги размислувала, бидејќи од сам старт ми било објаснато дека јас сум можеби малку поразлична од другите деца, дека не можам да гледам, меѓутоа дека тоа не представува никаква пречка и тоа си го имав прифатено како така и не поставував многу прашања. Почна многу да ми пречат сите тие прашања од децата, почна да ме фрустрираат, почнав и јас дома да ги поставувам истите прашања. Тие прашања почна дополнително да ги фрустрираат и моите родители, бидејќи до тогаш не сум прашувала, беа доста болни прашања за нив. Прашања од типот на, не знам, тато, дали ти ако можеш да ми ги дадеш твоите очи, ќе ми ги дадеш да јас да можам да гледам. Така да, но мислев дека тој после одредено време се навикнав на тие прашања од децата, почнав на некои деца, на нешто ќе им одговорам, на нешто ќе им се развикам, и јас дете како дете, и некако ми стана нормално сето тоа и си реков, тоа
помина. Најтешкиот период во мојот живот помина, си помислив. После дојде моментот на запишување во училиште. Тука за проблемите не би зборувала многу околу запишувањето. Тоа може мајка ми кој ќе викнете на пошто она по-инволвирана е во тоа. Од прво до четврто оделение, искрено, така, сите си бевме во некој свој филм, не се замаравме нешто многу. Можам да кажам, стварно генерално, дека секогаш и во основно, и во средно, и на факултет сум била прифатена од соучениците, никогаш не сум била малтретирана, или не знам да ми се подсмеваат, меѓутоа, почна таму негде 5-6 оделение, почнавме да се двоиме сите, јас некако цело време да бидам на страна. Почна да ми пречи тоа зборување така од страна, шепкање, дека јас доаѓам, сите по нешто знаеа што јас не знам за мене. Сите знаеа зошто јас не гледам, сите знаеа кој е лекот за да прогледам, и тога почна да се јавуваат доста фрустрации, почнав да не знам сама со себе како да се справувам, да не сакам да разговарам со никого, и тој период можам да кажам дека траеше доста долго. Меѓутоа тоа знаев некако да го прикријам, па не знам и тоа колку било паметно што сум го прикривала, меѓутоа така сум сметала во тој период. Затоа сега можам да зборувам за тоа. После некое време, таму негде кога завршив 4-та година средно, почнав по-другачие да ги гледам работите, и тогаш уствари сватив дека тој период трае се додека сам себе да не можеш да се прифатиш, периодот трае се додека не си го најдеш правото друштво, правите пријатели, кои што јас можам да кажам дека ги најдов кога се запишав на факултет. Иако најголемиот дел од нив беа до мене, околу мене во средно, меѓутоа, и сите заедно не сме биле доволно зрели за да се здружиме можеби тој период, па на факултет било времето да се здружиме и да останеме и ден денес заедно. Кога се запишав во средно, искрено и од 5 до 8 можам да кажам, а и во средно најголем проблем ми беше учењето, односно неадаптираноста на материјалите и можам да кажам и неподготвеноста на наставниот кадар, бидејќи најголем дел од наставниците секогаш биле тука, имале волја да помогнат, меѓутоа тоа било оставено само на нивната добра волја, и ако тие сакаат да најдат начин како да пристапат со мене. Секогаш во основно училиште, кога се правеа тестови, јас седев на страна, додека другите решаваат тест, и тоа многу ме фрустрираше, затоа што се осеќав како, не знам, како гревче, некоја така на страна тргнато, и сега ти нема да го решаваш тестов, ќе си седиш и ќе чекаш да завршат. Се додека во 5 или 6 оделение, не сум сигурна, професорката по англиски јазик, која што ми предаваше во основно училиште, кога дојде моментот да прават сите тест, ме собра мене, ми даде тест, ме седна во последна клупа и ми ги читаше прашањата. Тестот, јас ги одговарав, како што јас ги одговарав, така таа ги запишуваше, без да ме коригира, без ништо. И заврши тестот. Јас некако не бев свесна, чудно ми беше и како јас правев тест, меѓутоа како да пројде тоа, го заборавив едноставно. Дојде моментот кога ги даваше тестовите, нели, со оцени, и го читам моето име, као Ема Ананиевска, дојде да си го земе тестот, и јас се збунив. Ја сум учествувала тука.
Бев многу горда на тој момент, затоа што си го добив тестот со толку поени колку што сум заслужила. Бев горда на моментот, не на оценката што ја добив 5. Не бев горда на 5-ката, туку бев горда на моментот дека и јас, како и сите останати соученици, сум правила тест. И тогаш сватив дека уствари начини постојат за да бидам јас еднаква со сите во оделението, меѓутоа не е адаптирано како што треба кај нас, односно професорите, дел од нив не знаат како тоа да го направат. Меѓутоа, се снаоѓавме на разни начини. Лекциите ги учев така што мајка ми ги читаше на диктафон, бидејќи немав никаква браева литература, немав аудиокниги, немав ништо адаптирано. Ми ги читаше мајка ми или татко ми на диктафон лекциите, па потоа јас така ги учев. Домашните ги пишував на браево писмо, потоа мајка ми ги преведуваше од озгора на видно, за да можат професорите да го прочитаат тоа што сум го напишала. И така тоа функционираше. Сега сакам да ви раскажам 2 конкретни случаи, за да ви доловам всушност во колку, да кажам, нефункционален образовен систем сум била јас вклучена. Од прво до четврто оделение, еден од најомилените предмети ми беше математика, бидејќи имав, можеби тоа ми беше од татко ми повлечен некој ген, логичар бев и многу сакав математика. Пето оделение, пошто нели тука е преминот веќе беше во предметна настава, доаѓаат нови професори, со секого посебно се разговараше нели за начинот како ќе ме испрашуваат, како ќе пишувам домашни, за да им се објасни пристапот. Со тогашната професорка по математика разговаравме, се договоривме дека домашните ќе ги пишувам на браево писмо, дека мајка ми ги преведува од озгора, нели, а домашните по геометрија јас не можам да ги пишувам, бидејќи не можам да цртам. И тоа се супер функционираше, додека не дојдоа домашните по геометрија. Јас почнав да добивам минуси, затоа што не носам домашни. Тоа почна многу да ме фрустрира. Јас, кога ќе кажев дека не носам домашно, затоа што домашната е геометрија и не можам да ја нацртам, таа ми велеше, па добро, нека ти нацртаат твоите. Моите родители не сакаат тоа да го прават, затоа што тоа нема никаква поента, не треба они да добијат оценка. И не носев домашни, се до моментот додека не добив единица во тефтерот незин. И дојдов дома со плачење, не сакав да кажам што се случило, за да не ме караат дома, зашто сум добила единица. Меѓутоа кажав и татко ми се изнервира и зема, ми ја нацрта наредната домашна во работната и јас одам наредниот час, ја носам домашната и уште сум пофалена, гледаш дека може да донесеш домашна. Од тој момент, тоа беше негде средина на 6-то оделение, до крај на 8-то оделение, ќе ви кажам сега вака, наискрено, дека ниедна домашна јас не напишав по математика. Сите домашни им ги давав на моите соученици, за они да ги пишуваат, да ми ја напишат во работната, за да не добијам минус, а не ја лажев дека браевата машина не ми работи. Да. И можам да ви кажам дека тој отпор од математика го имам и ден денес, и сега имам така мали пријателчиња кои што одат во основно училиште, кои ќе ми кажат ај математика да вежбаме, не тоа со мене. Втората случка беше кога требаше да полагам државна матура
уште на почеток на 4-та година средно, бидејќи бев тогаш единствена ученичка матурантка во редовно училиште, која што требаше да полага државна матура, и уште на почеток на година мајка ми отиде во државниот испитен центар за да им каже ета дека во средно музичко има матурантка со оштетен вид која што треба да се најде начин како ќе полага матура. Опцијата која што беше предложена од нас беше како што тоа функционира во цел цивилизиран свет, на компјутер да го полагам тестот, односно да бидам во посебна просторија, прашањата да ми бидат префрлени дента 10 минути пред да биде тестот, да ми бидат префрлени на USB на мојот компјутер, на кој што јас имам звучна програма, секако да има тестатор до мене кој што ќе ме контролира, јас да си ги одговорам прашањата и потоа они да си ги префрлат на USB назад одговорите мои и така да си го полагам тестот. Меѓутоа за нив тоа беше најверојатно многу комплицирано и решија дека јас ќе полагам матурата во посебна просторија со тестатор од друго училиште, кој што ќе ми ги чита прашањата и јас ќе ги одговарам. И тој ќе запишува. Ние се согласивме на тоа. Тестот по македонски јазик, бидејќи беше прв, помина одлично. После 3 дена требаше да се полага англиски јазик. Дента пред испитот ние случајно добиваме информација дека од Министерство сакаат да ни ја пратат истата професорка која што ми го читаше тестот по македонски јазик, а жената не знае англиски. Тука мајка ми крена многу голема бука во Министерство за образование и во Државниот испитен центар за помалку од 12 часа да се најде професор кој што знае англиски, за да можам јас да го полагам. А во целата таа фрка, пошто они не размислиле на тоа дека треба да дојде да ми чита човек што знае англиски, ни беше кажано, па добро, ако е тоа проблем, нека дојде она, нека си го напише есеот на компјутер, колку да помина. И тоа беше дополнителен момент кој што мајка ми ја збесна и реши дека ќе оди до крај или ќе се најде професор како што треба или на крај ако треба и по телевизија ќе се оди, меѓутоа се најде професор. Искрено да ви кажам, сега некој да ми го раскажува од страна, нема да верувам дека се случило, ама се случило. Сега сакам да ви раскажам уште еден пример кој што од негативен стана многу позитивен во текот на моето студирање. Бевме вклучени во еден проект со Македонска опера и балет, во кој што спремавме мюзикал. Ние како студенти бевме ангажирани, како членови на хор имавме навистина голем ангажман во целиот проект. Бевме целиот хор ангажирани, тоа ни беше како задача за да можеме да го поминеме семестарот. Постоеше една личност од тимот на МОП, која што ја подготвуваше представата, која што моето присуство и сметаше. И тоа не сакаше мене лично да ми го каже, туку пробуваше преку моите колеги мене да ми избрка од представата. Јас тоа го дознав и решив дека нема да се тргнам се додека не дојде таа лично да ми каже дека јас си сметам. Еднаш на една од пробите, јас сум била некаде во позадните редови најверојатно и не сум го слушнала тоа кога на режисерот му кажала тргни ми го девојчево од сцена. После тоа колегите ми раскажаа и мене тоа многу ме погоди, искрено среќа што во моментот тоа не сум го слушнала.
Тогаш дојде професорот по хор што ни беше на една од пробите и ме праша како се снаоѓам. Јас не сакав да кажам што се случува, меѓутоа една моја другарка и колешка во моје име му одговори дека јас се снаоѓам одлично, дека сите мои колеги, нели, соученици тука ми помагаат за се што треба, меѓутоа дека постојат некои други луѓе кои што не се снаоѓаат со мене. Тој не знаеше најверојатно што се случува и само ми рече да не се секирам, дека ќе среди. После подолго време, од кога заврши целиот тој процес, јас учествував во представата, никој мене ништо не ми кажа, никој не дојде да ми каже дека му сметам. Заврши представата, јас после подолго време во разговор со дел од моите колеги од факултет дознав дека тие всушност сите се организирале, кога дознале за целата ситуација и се договориле дека ако мене ми изфрлат од представата, дека целиот хор нема да настапи. Искрено, во тој момент ми беше многу драго што го поминав целиот тој пекол, можам да кажам, затоа што стварно многу лошо се чувствував, затоа што сватив дека мене моите колеги ме гледаат како нивна колешка и другарка, а не како лице со оштетен вид кое што дошло тука и се запишало на факултет. И тука уствари сватив дека сум го одбрала, односно моите родители го одбрале вистинскиот пат за моето образование и дека всушност затоа инклузијата е нешто што е многу важно и јас секогаш ќе се борам за тоа, затоа што сите луѓе кои што растеле со мене основно од градинка па се до факултет, мене ми имаат прифатано најнормално, бидејќи секако во почетокот постои страф од нивна страна, како и од моја страна, затоа што немале никаков контакт со некој што не гледа и не знаат како треба да се однесуваат, меѓутоа кога ќе се запознаеме едни со други, сваќаме дека всушност не сме толку различни колку што си замислуваме дека сме, а дека има луѓе кои што не ме прифаќаат, има нормално, секој има луѓе кои што го прифаќаат и кои што не го прифаќаат, исто како и вие што некој го прифаќате, некој го не прифаќате. Така да би сакала само да ви пренесам за крај дека без оглед на тоа какви се условите, ние сме тие сите заедно кои што треба да се бориме за подобрување на условите и секој од нас треба и може да ја направи позитивната промена што сака да му се случи. Ви благодарам.